Беспарица, а како последица на неа, мал милион проблеми во и помеѓу клубовите во Третата лига Исток се закануваат да го расипат крајот на првенството, кое без тоа се одржува на стаклени нозе. Од коло во коло клубовите не патуваат на гостувања, бидејќи немаат средства за патни трошоци и храна или пак едноставно не можат да ги соберат фудбалерите за да состават екипа поради неисплатени обврски. Кога кон тоа ќе се додадат и неплатените котизации, произлегува дека во општиот хаос секој влече на своја страна. И на крајот сѐ се сведува на тоа дека фудбалот се игра за судиите, бидејќи публиката таму каде што има натпревари ја нема. Најпроблематично е што во третолигашкото раководство секој влече на своја страна зависно од интересите и од тоа кој кого застапува. Сето тоа им ја урива желбата на фудбалските работници и особено на младите фудбалери, кои, гледајќи ја бруталната циркузијада, стануваат свесни дека нема што да бараат во овој спорт. Во Зрновци велат добро е што Зрновка навреме се откажа од првенството, бидејќи сѐ друго ќе беше залудно фрлање пари. Кежовица сѐ уште игра без платена котизација, правдајќи се дека таа не е единствената. Како што стојат работите, воопшто нема намера ниту да ја плаќа. Овче Поле исто така без котизација губи или собира бодови. Таквата ситуација на крајот може до таа мера да ги искомплицира работите што нема да се знае ниту кој е за во втора лига, а кој за општинска. Едноставно, нерегуларното првенство може и официјално да биде прогласено за нерегуларно.